На кој начин влијат социјалните мрежи или пак интернетот врз нас? Интернетот може да влие и позитивно и негативно, зависи како се користи и колку долго се користи и за кои цели нормално се користи. Доколку се претера со пречестото негово користење или користење за погрешни цели, тогаш дефинитивно дека влијанието ќе биде штетно и последиците може да бидат и краткорочно и долгорочно негативни. Оно што се забележува денес веќе кај новите генерации е дека да, точно периодот на адолесценција некако е можеби најризичен во поглед на развивање на она зависност од интернет. Меѓутоа, најновите истражувања покажуваат дека и деца на предучилишна возраст веќе можат да бидат потенцијално ризични кандидати за развивање на зависност од интернет подоцна во адолесценцијата, доколку велам пречесто неконтролирано го користат интернетот најчесто за видеоигри, меѓутоа се забележува дека и се помали веќе знаат да се вклучат и да пребаруваат вебсајтови, содржини на YouTube и така натаму. Значи веќе зборуваме и за предучилишна возраст, како една возрастна база кога почнува да се развиваат тие потенцијално ризични елементи за подоцнежен развој на зависност од интернет. Инаку, имајте предвид дека и во најновата класификација DSM-5 на овај различни состојби на нарушување на психичко здравје, зависност и така натаму, зависност од интернет е класифицирана веќе како една состојба која бара засилен надзор и продлабочено следење, затоа што токму е препознаен или тој потенцијал да се класификува и како сериозен тип на зависност понатаму. Од тука јас апелирам, нели, техниката, технологијата која се побрзо се развива има многу предности и треба да се користи за, значи, да се излечат тие позитивни нејзини влијанија и предностите да се искористат, но границата е многу тенка докаде. Ако не ја користиме на соодветен начин за соодветни цели, може да премине во негативно и штетно влијание.